Македонскиот бисер Охрид, кој е меѓу само 28-те места во светот кои се на листата на УНЕСКО поради природните и културни богатства, никого не остава рамнодушен. Покрај домашните и гостите од опкружувањето, на Ривиерата е забележливо присуство и на гости од европските, азиските земји, Соединетите Американски Држави и Далечниот Исток. Хотелите се речиси целосно исполнети. Широка насмевка ги краси лицата на странските туристи, чиј пат ги навел во Охрид. It's the first time in Ohrid. Прв пат сме во Охрид. Ќе останеме три дена, бидејќи не чека долг пат. Пет месеци патуваме низ Европа. И ние доаѓаме од француски град кој е под капата на УНЕСКО, затоа знаеме што е убавина. Yes, I like, because Ми се допаѓа Македонија. Охрид има прекрасни планини, езеро. И иако го сакам адреналинот, овој пат нема да се искапам оти водата е ладна. It's beautiful. Absolutely beautiful. So I've been here for about a month, and it's been absolute paradise. Овде сум веќе еден месец. Ова е рај. Едноставен живот, вкусна храна, прекрасен панорамски поглед. Стекнав пријатели овде, така што ќе доаѓам секоја година додека сум жив. Јас сум од Тексас, но во Охрид се чувствувам како дома. I'm from Texas, so the people are very similar. They're kind, open-minded, and yeah, you feel free out here. So I love it. Јас сум со пријатели, со гости од Германија и тие се многу задоволни и секогаш викаат, секогаш би дошле пак. Но има едно правило. Ако немаш доволно за местото каде што одиш да се прошеташ, остани дома. Влюбениците во Охрид ја вдишуваат убавината на големото плаветнило, крстарејќи по езерската шир. Цените се повисоки за околу 20%, но пловилата не одат на вода, велат бродарите. Зачудувачки раскажуваат, но некои сѐ ги интересира, највеќе историјата, но и политиката. Јас им објаснувам дека таму е селото Радожда, последното македонско село, а тие ме коригира дека е тоа Северна Македонија. Јас им кажувам за мене дека е Македонија, а за нив може да биде како сака тие. Исто за Бугарија, за Кирил и Методи, демек тие кажуваат дека нивни се. Јас им кажувам дека се словенски просветители. Еснафот на угостители се стремат понудата да ја подигнат на повисоко ниво, за да се привлечат што повеќе гости. Се надеваме дека ќе оставиме како град и како туристичка одредница убав впечаток кај нашите посетители, со тоа што ќе ги натераме на некој начин редовно и понатаму и во иднина да не посетуваат и да спроведуваат убави искуства од нашиот град. Охрид не обврза секоја година да доаѓаме, и не само тоа, си ветивме дека ќе доаѓаме побројни, да се дружиме со вас, да се спријателиме, велат нашите соговорници.